Етериум денес падна под 4000 долари за првпат од август, откако спот ETF фондовите забележаа нето одлив од 79,4 милиони долари трет ден по ред. Ова предизвика ликвидации од над 170 милиони долари на лонг позиции, додека дневниот обем достигна повеќе од 35 милијарди долари. На дериватните пазари се гледа зголемен обем и благ раст на отворениот интерес, што укажува на поголема активност на краткорочни трговци. Во исто време, ончејн податоците покажуваат акумулација. 10 големи адреси примија над 210.000 етериуми, вредни повеќе од 860 милиони долари во само 6 часа. Технички гледано, клучната поддршка е зоната околу 3750 долари и 100-дневната ЕМА кај 3850, додека главните отпори се на 4250 и 4400 долари. Иако ETF одливите вршат притисок, засиленото купување од големите играчи може да отвори простор за стабилизирање и потенцијален опоравок.